Проблемот настанал уште во 2007 година, кога плацот го купил нов сопственик, планирајќи на тоа место да гради куќа. Тогаш тој започнал со подготовки за изградба на семејна куќа и поради непознати причини градежните активности застанале. Сега тоа место претставува бара во која се собираат жаби и змии. Жителите од улицата бараат да се преземат соодветни мерки за решавање на овој проблем. Плацот е доделен 2007, газдата, мислам, ископа и од тогаш воопшто не се поврнал. На мене смета, на куќата, инаку се плашам од животинки, депонија е. Па да ви кажам, и има змии, има комарци, јас две летиња од комари што ме изапат, потечам целата. Газдата на плацот, лично ја го кажувам пет-шест пати, не презема ништо, а ово е од 2007 година наваму. Секоја година се пазиме од жаби, од змии, тоа е неверојатно. А ако уште еднаш заврне, готово, тоа ќе падне целото таму и ѕидот нема, ако заврне, ќе има 2 метра повеќе вода од 2 метра. Имаше 2 метра пред месец дена, сега има негде околу 70 сантими. Од лани немаше ѕидо толку попуштено, сега многу се попушти. Паѓа од водата надоле, тука дојде ни до ѕидо. Се испука и што бетонираме, нема две години како сме бетонирале, се испука. Според жителите, местото е потенцијална опасност и за најмалите дечиња кои во овој период од годината излегуваат на улица и си играат. Со децата баш ќе дојдат, затоа и највеќе онадувам. Летото ќе дојдат децата, а тука има 2 метра вода. И жаби, и змии, се има. И не само тоа, несовесни граѓани фрлаат отпадоци во ноќните часови, при што постои опасност и од заразни болести. Сите ѓубрето фрлат тука околу нас и смета на сите, мислам. Проблемот е евидентен и час поскоро треба да се реагира за не.